Обвинителството и полицијата се уште истражуваат како екс-премиерот Груевски избегал земјава и нелегално преминал во Албанија. Од обвинителството велат дека се уште се прегледуваат надзорните снимки од скопските улици за да се утврди движењето на бегалецот и се анализираат снимките од граничните премини. За најмалку недела дена треба да стигнат и снимките од надзорните камери од Црна Гора, а нема информации дали снимки во однос на истрагата ќе предаде и Албанија. Според предвидувањата, истрагата за бегството ќе потрае уште најмалку неколку недели. А на денешната пресконференција на НАТО, генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг беше запрашан за каков кредибилитет на организацијата зборува кога токму членка на НАТО му овозможи на поранешниот македонски премиер да добие азил. Не е моје да го коментирам тоа. Тоа прашање треба да си го решат Будимпешта и Скопје. Лидерите на три опозицијски партии во Унгарија испратија заедничко писмо до јавноста и до амбасадите и меѓународните организации во кое велат дека одлуката да му се додели азил на Груевски е срамна и скандалозно е помагањето на унгарски дипломати на екс-премиерот во бегството. Неприфатливо е да дознаваме од странските медиуми дека унгарската влада му дала азил на криминалец кој се бара со меѓународна потерница. Бараме да биде повлечен азилот на Груевски. Не се согласуваме со политиката на Орбан која им дозволува на проруски криминалци како Никола Груевски да се движат слободно не само меѓу унгарските граѓани, туку и во цела Европска унија. Во анализите на унгарските медиуми се вели дека со азилот на Груевски, владата на Орбан продолжува да ја креира приказната за опасноста од Сорос, но Унгарија се воведува во судир со НАТО и Европската унија. Се доведуваат во прашање претходните тврдења на Будимпешта за исправноста на македонскиот судски систем, но се заклучува дека сепак аферата Груевски нема да ја заниша популарноста на Орбан во однос на опозицијата.